Поради потребите за подобрување на водоводниот систем во Гостиварско, јавното претпријатие Комуналец има потреба од финансиски средства за реализација на овие проекти. На последната седница на Гостиварскиот совет беше изгласана предлог одлуката за кредитно долгорочно задолжување. Исто така, усвоена и одлука, значи, за давање на гаранција од страна на општина Гостивар за реализација на кредитот од страна на КФВ банка и за поддршка за проектот со швајцарската влада за подобрување на системот за водоснабдување и канализација. Предвидени се во 2017 да се изведе неколку зафати, значи изградба на три резервоари за вода, тоест во близина на село Здуње, еден ќе биде помеѓу Горна Бањица и Долна Бањица изградба на резервоар и третиот резервоар е изградба во село Форино, помеѓу село Форино и село Чеграна. Исто така е предвидено изградба на цевковод во должина од 7,2 километри за водоснабдување на селата Форино и Чеграна. На истата седница, советниците дадоа и зелено светло за започнување на постапка за вработување на 36 лица во јавното претпријатие. Во текот исто така на оваа седница беше усвоена и програмата за вработување во јавното комунално претпријатие Комуналец. Нормално, беше предвидено, според правилникот што е пропишан од страна на Министерството за информатичко општество, предвидени се да се вработат 36 извршители во јавното комунално претпријатие. И, земајќи го предвид дека старосната граница во јавното комунално претпријатие Комуналец е многу висока, имаме потреба за вработување во наредниот период на овие луѓе. Покрај овие одлуки, советниците го одобрија и предлог заклучокот за усвојување извештај за реализација на проекти кои се реализираат во општина Гостивар од 2016-та. Програмата вклучува имплементација на 75 проекти, како што се изградба на патишта, улици и тротоари, инсталации и поправка на јавното осветлување во градот и другите населби, изградба на игралишта, на фекална и атмосферска канализација, како и останати проекти.